Антитетаничната профилакса, значи вакцината за тетанус и серум, беа во недостаток еден краток период поради веќе споменатата зголемена потрошувачка. Меѓутоа, тоа беше многу краток период кој што заврши. Сега веќе имаме антитетанична заштита на клиникава. Секако дека не се дава кај секоја повреда, секако дека проценката за тоа каде ќе се даде треба да ја направи лекарот после адекватен преглед и после увид во вакциналниот статус на пациентот. Инаку сите оние кои што имаа потреба да во еден краток период купат, значи од аптека антитетанусна заштита, може со таа потврда и со извештајот од лекарот кој што е ординирал, слободно да се јават во фондот и да ги рефундираат тие средства кои што веќе ги потрошила.